Општинското основно училиште Дедуљо Малешевски од Берово одбележи уште една значајна учебна година, година во која учениците постигнаа завидни резултати, што беше добар показател дека во училиштето се работело квалитетно. Природните и техничките науки и спортот беа само дел од најзначајните успеси кои ги постигнаа учениците од ова училиште. Благодарение на училиштето и наставничката, сите заедно во одделението работевме и освои второ место на државниот надпревар. Бев на државниот надпревар по руски јазик, освоив прво место. Рускиот јазик за мене представува е многу убав јазик кој што има големо значење, затоа ме привлекува. Златен медал на меѓународната изложба Макинова 2016, каде што освоив златен медал и се здобив со титулата најуспешен млади новатор за 2016. А јас се надпреварував во скок во далечина. Мојот резултат беше 43.30 и конкурцијата беше многу јак. Освен учениците, наградени беа и наставниците. Училишниот хор при училиштето беше меѓу прво наградените во државата, додека најдобрата жена иноватор повторно е од Општинското основно училиште Дедуљо Малешевски. Здобив со звањето жена иноватор. Огромна благодарност до нашите организатори, посебно на нашата директорка што ни овозможи да учествуваме на овие надпревари. Нашите надпревари завршуваат тука, последниот надпревар беше значи во Кавадарци на државно ниво. Така што освоивме еве прво место и таму и регионално, како што рековме во Делчево. Токму големиот број на освоени награди на учениците ќе бидат пресудни во изборот на првенец на генерацијата, кој што училишниот колегиум при Општинското основно училиште Дедуљо Малешевски од Берово вообичаено го одбира по крајот на оваа учебна година.